Овој прес на Домот на културата Иван Мазов Климе е по повод последните активности на фолклорниот ансамбл Тиквиш кој работи во рамките на Домот и ќе се сврнеме на две работи. Значи, она што се случи предходните неколку месеци, она што ќе се случува во иднина, идните неколку месеци до есен и за некој од новостите кои се случува и се случуваат во рамки на работењето на самиот ансамбл. Јас земав прв збор евака и да го отворам, додека Методи Тошев Глигоров се созема последната проба непосредно пред неколку минути овде на големата сцена во Домот на културата. Би сакал да кажам вака, од некаде од нова година Домот на културата ангажира млад, нов во наводници, дипломиран професионалец, кореограф, етнокореолог, со договор за поставка на нови кореографии и подготовка за некои гостување. Тоа е веќе спомнатиот Методи Тошев Глигоров и ќе ви каже подоцна тој за кореографиите и работењето, меѓутоа ја ќе спомнам вака дека таа прва постава на ансамблот е подмладена и тоа квалитетно. Тоа е едно. Пар кореографија се поставија, тоа е второ, и третото е дека работиме на создавање на оркестар при фолклорниот ансамбл Тиквиш. Значи, после години го враќаме тој момент да фолклорниот ансамбл има свој ансамбл и да биде свој музички оркестар и да биде комплетиран. Би спомнал тука и за некои од работите што се случува, кога ќе погледнете подоцна дека се во нова опрема, значи од глава до пети се очекуваат нови носи, меѓутоа во нова работна облека се, тука направивме и некоја соработка со спонзорите, ќе спомне тоа ше подоцна и за тоа. И само уште два-три збора за оние активности интересни. Значи, во последните еден месец, 30-тина дена, фолклорниот ансамбл настапи на еден фестивал во Неготино, во Манастирот Свети Ѓорѓи, тој е традиционален, на празникот Дувден во Росоман и пред неколку дена беше дел од свечењето отварање на Меѓународниот фолклорен фестивал традиционален во Велес.
Сега во среда на 17-ти заминува 5 дена во Панаѓуриште во Република Бугарија, исто така на меѓународен фестивал од надпреварувачки карактер. Бидејќи спомнав подмладување квалитетно и со првата постава и со нов музички оркестар, но тука се со она школа на почетници работи Борче Филов, тука со нас е Видан Станоев од таа постара гарда и Благице Илиева се уште начело предводи, така да не се сомнам дека овој тим ќе вроди уште повеќе со плод и ќе има поголеми и поголеми успеси во наредниот период кој што следи. Јас сум старо нов член или хореограф во овој ансамбл. Бев член и дел од постојувачите на хореографии негде до 2015-16 година. Потоа мојот работен ангажман го продолжи во Домот на културата во Штип. Во меѓувреме и дипломирав на катедрата за етнохореологија на Музичка академија. И повторно добив ангажман овде во Домот на културата за работа со ансамблот. Покрај тоа и за останатите фолклорни збиднувања во градот. Од професионален аспект поставивме неколку, тоест едно така поголемо оро Пијанец, оро од околината на Пијанец, кој што е составено од игри на посебно жени, посебно мажи и заедничка игра. Орото е од репертуарот на ансамблот Танец. Орото го почнахме негде да го работиме од почетокот на март, го изработивме до крајот на април, така беше и договорот. За орото во изработка се соодветни носи, дел оригинал, дел со нешто доправено, но носите се професионални и јас мислам дека само ансамбл Танец и ансамбл Македонија има такви носи. Се работи со професионалец, професорот Владимир Јаневски, во координација со професорот Владимир Јаневски и се надевам дека ќе го оправдаме трудот вложен во изработка на тие носи. Од друга опрема, работна опрема, направивме тренерки и маички само за децата од првиот ансамбл. Пола од сумата или еден дел од сумата го покри Домот на културата, останатиот дел спонзорот Кансмаркт, туристичка агенција и такси превоз Кансмаркт. Во тој дел би сакал да се заблагодарам на спонзорите и се надеваме дека во идина ќе се работуваме многу. За минатите концерти и за идните концерти можам да кажам дека имавме еден настап во Неготино, еден настап во Росоман, на отварањето на Интернационалниот фолклорен фестивал во Велес. И сега се спремаме за фестивалот, такмичарскиот фестивал во Панаѓуриште, Република Бугарија. Сакам да кажам дека работиме многу напорно за тој надпревар, работиме секој ден, еве веќе месец и пол, работиме и денски и навечер и се надеваме дека ќе го оправдаме, ќе оправдаме таа цела работа и дека можеби ќе се вратиме со некоја награда. Сакам да истакнам дека покрај заедничките проби воведив еден систем на индивидуални проби кај што многу подобро и многу побрзо ги работиме новите хореографии, но работиме на делови на старите хореографии кај што не се синхронизирани сите делови. Така да тој начин на работа ќе го продолжиме и во иднина и се надеваме дека ќе има голем резултат. Едно е ова дека се обидуваме внимание рамноправно да посветуваме на сите дејности на Домот на културата. Иако оваа година е година на театарот, 90 години од постоење на театар во Кавадарци, односно од првата официјално регистрирана и одиграна организирана театарска представа во градот, меѓутоа да го одржиме нивото и со
интенции да го подигнеме нивото на работа на фолклорниот ансамбл, реков сега и Трајче, да не го заборавам, бидејќи Борче Благица и Видан ги спомнав таму во оркестарот, ќе го спомнеме и него и другите момци, одиме на подигање на нивото на фолклорот, не ги забораваме и другите дејности. Во тој контекст да најавам дека во септември, во рамки на првата половина на септември, во рамки на Тиквешкиот Гроздобер, ќе организираме како Дом на култура и иницијативата веше од фолклорниот ансамбл потекната, со некои средства од Министерство за култура, средства на Дом на култура и локална самоуправа и градоначалникот, еден мини фолклорен фестивал во рамки на Грозоверот, и тоа ќе бидат етен интересни денови. Се надам дека ќе има убав престој, ќе бидеме во контакт со нив во Панаѓуриште во Република Бугарија, и им пожелувам и јас исто од името на сите вработени на домот да не представуваат на ниво, во што не се сомнувам, бидејќи фолклорниот ансамбл Тиквеш од секогаш бил можеби и најголемиот културен амбасадор надвор од рамките на нашата држава.